Согласно одредбите од деловникот, веќе поднесовме барање за избор на претседател на Собранието со поддршка од 20 пратеници. Дискусијата по оваа точка станува беспредметна, бидејќи комисијата и не мора да се избере, треба веднаш да се прејде на избор на претседател на Собрание. Ќе побарате веднаш да се прејде на избор на претседател? Веќе поднесовме преку архивата барање денеска. Работата на комисијата е беспредметна, бидејќи веќе постои предлог од 20 пратеници за избор на претседател на... Кој е вашиот кандидат за претседател? Талат Џафери. Што значи тоа дека парламентарното мнозинство нема учество? Во наредните денови ќе бидете сведоци на... Ќе ги превзееме сите законски, деловнички можности кои што ни стојат на располагање, да ова неделовничко однесување на ВМРО-ДПМНЕ прекине. Дали Талат Џафери е кандидат и на ПЕС? Вчера Кажав дека 20 пратеници се потпишани, тоа е преку архивата, мислам дека службите ќе можете да видите кои се потпишани. Движењето БЕСА ја информира јавноста дека нема да ја поддржи оваа кандидатура, бидејќи смета дека таа е наметната. Наметната за нас. Всушност, како што веќе сме најавиле претходно, ние сме имале наш предлог кандидат со кредибилитет и без корупција, криминалност и прекршување на закон, и ова го направивме во име на перспективата на земјата и на реформските и интеграциските процеси. Но нашиот предлог не беше земен во предвид од горенаведената тројка. Ова значи дека помеѓу кандидат на БЕСА и на ДУИ, СДСМ одлучи да биде со ДУИ.